Запознавме интересен брачен пар. Коце и Јагода се нашите домаќини. Моментално кај се наоѓаме ние? Наоѓате у село Драчево, викано Задзабел. Тука сум од 80-та година направив куќа и тука живеам и до далека, нема менјавање. Населбава е во непосредна близина на Студеничани, на едно брденце преполно со звуци од живописната природа. Животниот пат на Коце почнува во центарот на Скопје. Дебар мало сум роден 50-та година на Орце Никола, подале малце од Генералштаб што е. Ако ги знаете бараките на стамбени деловен простор. Уик. Тука сум роден, тука поплава не фати, тука не, него после превремено не сместија во таа 14-то катницата што е кај Технолошко-металуршки факултет, па таму се метросот не фати, па кога дојде ред за станови, па ај овде, па ај онде, па е у Карпуш 1, Карпуш 2 уствари кај детскиот театар во таа зградата. По ова, Коце, братот и родителите се преселиле во населбата Острово. Си течеле годините, браќата пораснале. Дојде ред да се жениме, тесно, ајде под кирија брат, па под кирија малце ја 2 години, па на крај викам ја со жена, викам ќе правиме куќа. И така Стојановски од Скопје доаѓа во природа. Направивме први малку 2 соби, беа предсоби така купатило и една тарасичка. И полека, со со трпение, со ова, она прибравме парички, пак полека, па припушти, па ја дотеравме ова. И така тога и децата ми израснаа. Од центар, од стан, да се одлучиш да отидеш на крајот од Драчево, претпоставам дека во тоа време 1980 година овдека било, да кажеме, пустелија. Како ви беше? Како се снајдовте? Па да ти кажам наискрено, кога дојдов овде каде плацов кога го земавме од братучет на Јагода, и викам мајка, Коце, каде бе овде, каде што? А она не знаеше ни каде, фала Богу. Па беше бремена со помалиов. И нема, викам, го зере, копај. И си полека си работиме. Па почна други куќи да овде, овие куќи се после правени после нас каде, само таа доле е пред нас и овие доле под мене. И ете, полека се навикнав и сега да ододе да ми речат оди у Скопје 7 собен стан да ми дадат, не одам. Не ми треба, не ни сакам. Овоштарник, бавчиче, на времето свинчиња, сега кокошки и шатки. Шаткиве се многу интересни. Команда од вашата сопруга и тие во колона по еден. Така. Секој ден сме со нив заедно. Еве ги. Ги слушаш како крака, тука си седат сенкичка име. Кај ќе се заврти сонце, ќе се пушта, ќе си пред кај ќе си јадат. Тука бар има кај да си барат и храна и да си пасат трева. Овие пилиња ги слушаш. Сакам така да уживам. Доста ми е постанува Скопје. За јајцава што ќе кажете? Левово јајце е од кокошка и има 2 жолчки. Инаку Кочо бил отправник на возови. Што ќе каже Црвено капец? Се подсетува како ја почнал својата железничарска кариера. Имав една тетка таму, работеше, беше некој референт. Да ти кажам, сите ни позапосли. Што е право? Зошто да издавам? Тоа е вистината, ја кажем. Збори даваме на сопругата Јагода. За Душо. Тој ми е Душо од мои 16, толку имав кога се омажив. 16? Да. Па вие сте требале да добиете дозвола од родители за да се омажите. Од судот. Од судот дозвола за да се земеме. Он живееше позади железничка во Острово, а јас пред железничка Новомало. Така. И љубов на прв поглед претпоставувам. Не беше. Тој доаѓаше како другар на сестра ми, учеа гимназија. Како најмалечка ме праќаа да им купувам кафе, семки, цигари. После кога требаше да излегува сестра ми, пошто она поголемка од мене, и со другарчињата, ајќе одиме, тогаш се одржуваа сини вечери по дискотеките, и она како поголема можеше, а јас како помалечка не ме пуштаа, и ке ме дружи Душо. Ќе ја чека ме даде да заврши. Значи, вашата сестра во дискотека, а вашиот сегашен сопруг ви прави друштво и така или полека. Или си седемне, или си одемне во кино, или покрај кеј сладкарите. Зимно време во Опатија ме носеше и ми купуваше чоколади и ме прелажа со чоколадите од Краш. Кога нашите родители
прашуваа зошто брзате да си дозаврши школа. Мамо, коце ми рече дека ќе ме пушти да си дозавршам средно, а бев добар солиден ученик во Борис Кидрич. А маме војска не е служен, епа баш за тоа ми рече коце да си се земеме, затоа што може некој да ме прелаже, додека е он војска. И јас си го слушав и си му верував, а првото прашање беше маме да не си трудна. Не бе, мамо. Коце имал неполни 24, Јагода 16. Инаку нашата соговорничка била солиден ученик и добра спортистка. Првак пионери во гимнастика и партизански вишебој на времето, 68, 69, 7, до 74 додека се омажи. Како млади, година-две биле во Австралија, ама не издржале, па со синовите пак се вратиле во своето рајче. После овој времеплов, дојде време да се вратиме во сегашност. 25 години е снаа во ова семејство. За поголемиот син 29, снаичката и со едната и со другата живееме повеќе отколку со ќерки. Ако треба да благодарам на Бога, му благодарам и за синовите, и за снаите. Горе син ми со сопругата негова и 4 дечиња, доле сме ја и жената долниот спрат. И тој ни е голем до сега. Да ти ги кажувам обраќањата на моите снаи. Мамо, мајче, мамичко, јас летам. Не ми треба ни јадење, ни пиење. Летам и се што можам да сработам, се што можам да помогнам. Тоа е само фала ти Боже, ништо друго. Овие кротки и полни со љубов луѓе во себе имаат голема болка. 2001 година, нивниот син, бранителот Тоше, загина во Танушевци. Мајката ќе каже: Си дошол на правото македонско, христијанско, сложно, трпеливо семејство. Затоа што многу работи ни поминаа во животот, да не набројувам. Сето тоа сме го пребродиле благодарејќи му на Бога што ни давал здравје, сила, простувањето на прво место. И пред малку ти спомнав, ако треба од благодарност да пролеам солзи, тоа е само од благодарност, фала ти Боже за се што си ми дал. Тоа е убавината, што благодарам и за синовите, и за снаите, 8 внучиња, 1 правнука, тоа е богатство. Значи, ако добро ве разбирам, и од едниот син 4 внучиња и од другиот син 4 внучиња. Да, од поголемиот имаме, не знам колку знаеш. Знам. Е така. Од поголемиот една внукичка, потоа даде Господ на снаичката, што после ми стана ќерка, и даде од мајка родено момче, и ни природи уште 3 беќарчина. И таа снаа, значи, ни роди 4, и оваа 4. Се разделуваме, се поздравуваме, ни мафтаа додека се оддалечувавме. Добри луѓе, навистина добри.